Ниските откупни цени секоја година им создаваат главоболки на земјоделците. Први на удар се најдоа производителите на зелка, кои до пред некој ден ја продаваа по 50 денари, а со почетокот на откупот по 30 денари по килограм. Од Сдруженијата на земјоделци велат дека градинарите не треба да се загрижени доколку оваа цена се задржи до крајот на април. Во спротивно, фармерите ќе претрпат големи финансиски штети. Овие движења со цените ја покажуваат стихијноста на домашниот аграр. Меѓутоа, мораме тоа да го потенцираме, се случува во нашето земјоделско производство баш благодарение на сета онаа земјоделска политика што се случува уназад 30 на години, бидејќи немаме никаква стратегија, немаме никаков план на самото производство. Нашиот земјоделски производител, мораме да кажеме, лута од едно место на друго. Во зависност од тоа што се случувало предходната година, нема ништо да изненада дека таа култура ќе биде драстично повеќе насадена на земјоделските површини. И тоа ќе се случува се до периодот кога мислам дека беше поводам на време веќе да се седне на една маса заедно земјоделскиот производител со останатите чинители во земјоделското производство, тоа е науката, Министерство за земјоделие и откупувачите или преработувачите. Земјоделците обвинуваат дека побарувачка за зелка има, се сомневаат во таен договор меѓу откупувачите. Доколку постои ваква пракса на откупувачите, на среден рок ќе биде на нивна штета, деците Невелков. Ако претходно реков, и мораме да признаеме дека цена од 30 денари до крајот на април месец треба и мора да го задоволи нашиот земјоделски производител, сега најавите дека групирањето на самите откупувачи за диктирање на одредена цена на нашите земјоделски производители, мислам дека во еден период можеби не така далеко би требало да ги загрижува и самите откупувачи или преработувачи, бидејќи ако се продолжи со тој тренд на производство, мислам дека од година во година ќе уште по-драстично ќе биде намалено земјоделското производство, а мислам после она сето она што треба да се случи, значи изумирање или драстично намалување на земјоделското производство, ќе дојде периодот кога самите откупувачи ќе нудат нашиот земјоделски производител што да произведува, колку да произведува, па дури можеби по некои норми би требало и тој да го финансира нашиот земјоделски производител, за што да му произведа, колку да му произведа и по која цена ќе биде пласиран тој земјоделски производ. За годинава земјоделците немаат најави за цена по која би го продавале својот род, затоа бараат стратегија договорена меѓу земјоделските власти, научната фела, земјоделците, откупувачите и преработувачите, со која ќе се стави ред на домашното производство.